Предходните делови од лекцијата се запознавме со трансакциите и системот за контрола на конкурентноста кај системите за управување со релацијските бази на податоци. Во продолжение од лекцијата ќе се запознаеме со системот за обнова кај базите на податоци. Предходно спомнавме дека во одредени ситуации може да се случат различни падови на системот. Значи, било кој момент базата на податоци може да стане недостапна, односно да крајните корисници да не може да пристапат до базата на податоци, и ова може да се случи од неколку причини. Значи, може да имаме пат на трансакцијата. Значи, некогаш трансакцијата поради грешен влез или ако се случи застој поради системот за контрола на конкурентноста, некоја трансакциите ќе треба да падне, да кажем, или одново да треба да, односно да се прекине нејзиното извршување, па одново да се стартува. Во тој случај гледаме, односно кажуваме дека базата на податоци за таа трансакција веќе не е достапна, односно настанал пат на трансакцијата. Исто така може и системот да откаже, значи рамот, оперативниот систем, некој проблем со апликацијата и така натаму. Значи во тој случај имаме така наречен системски пад. И уште еден тип на падови на системот кој што постојат е пад на дискот. Значи, од различни надворешни прилики може да се случи, например, некакво оштетување на главите од дискот, може, например, да снема струја, да снема интернет во текот на извршување на некоја трансакција и така натаму. И во тој случај имаме пат на дискот. Без разлика кој да настане од овие падови на системот, самата база на податоци треба да биде подготвена, користејќи го системскиот дневник, да може да ја опорави базата на податоци, односно да може да се врати базата на податоци во некаква конзистентна состојба, доколку, например, со падот на системот, например, некои од трансакциите не успеале да завршат, односно да комитираат, и сега во зависност од начинот како се враќаат податоците назад од кешот, односно од RAM меморијата во дискот, дали треба да се прави некаква акција во базата на податоци или не. Исто така, преска ви спомнав, значи, кога ќе настанат овие последните, кои што се најтешки падови на системот, односно падот на дискот, најчесто бекапираните системски дневници се користат за регенерирање, односно репарирање на базата на податоци или трансферирање на некоја друга база, на некоја друга машина. Целта на системот за опарувување на базите на податоци е да ја врати базата на податоци во некаква конзистентна состојба во која што предходно била базата на податоци пред да настане падот на системот. Е, сега што се случува? Значи, некои трансакциите завршиле успешно, односно комитирали, некои трансакциите може би не завршиле, односно биле до некаде почнати со извршување, па сега тие трансакции може да предизвикаат проблем во системот, односно да доведат во неконзистентна базата на податоци да биде во неконзистентна состојба, така да целта на системот за опарување е всушност да бидат запазени сите тие ACID карактеристики на трансакциите кои што претходно ги видовме. Еве конкретно еден пример тука ќе видиме. Значи, ако системот падне пред да заврши трансакцијата за трансфер на средства од една сметка на друга сметка, тогаш или едната или двете сметки може да чуваат погрешна вредност на состојбата. Значи, може на едната сметка, кога почнале да се одземаат парите, значи да не се пребриши, односно да не се ажурира новата вредност, а додека запишувањето да стигнало на другата сметка, па сега банката ќе биде во загуба, или уште полошо, од едната сметка да се одземат парите, а на другата сметка да не стигнат парите, тогаш клиентот ќе биде во загуба. Значи, базата на податоци, односно системот за опарувување, треба да ги врати назад промените кои што настанале во базата на податоци, за да
се анулира можност, односно можност да се јават неконзистентни податоци. Пред да продолжиме, малку ќе продискутираме околу начинот на пренос на податоците од RAM меморијата во хард дискот. Значи, се што се наоѓа во RAM меморијата, значи на ниво на апликација, на ниво на апликацијата вие може да повикате некакво ажурирање на вредностите, значи дали тоа ќе е директно во самата апликацијска програма или апликацијската програма ќе повика некоја наредба за ажурирање на податоците во базата на податоци. Сепак тие блокови кои што се сместени во кешот во самиот компјутер, после ажурирањето треба да се вратат назад, односно да се запишат назад на дискот. Е сега во пракса, генерално на секој од тие блокови кои што се сместуваат во меморијата се чуваат по два битови, значи тие битови се нарекуваат валкани и врзан-одврзан битови. Сега малку на македонски преводот не е баш интересен, на англиски се dirty bit и pin-unpin битови. Значи овие примаат вредност 0 и 1. Значи dirty битот ќе прими вредност 1 кога блокот, односно страницата од кешот, има некоја променета вредност или променета состојба од иницијалната состојба која што била пренесена од дискот во кешот. Значи, ако нешто ние промениме во таа страница, значи dirty bitот добива вредност 1, па сега системот за опоравување, односно за системот за трансферирање на податоците, ќе знае дека станува збор за страница која што треба да се врати назад во дискот. А додека pin-unpin или врзан-одврзан битот ќе прима вредност 1, која што значи дека страницата која што се наоѓа во кешот се уште не е запишана назад во дискот. Значи, без разлика што има некаква промена, односно таа страница не е пренесена назад во дискот. И сега како оди процесот на трансфер на страниците, односно блоковите од кешот во дискот, постојат неколку начини на враќање на страниците. Едниот начин е immediate update, значи штом се промени страницата во кешот, веднаш се менува и соодветниот дел од дискот. Значи, штом јас променам нешто во самиот блок, во самата страница во кешот, веднаш тој блок, односно таа страница, се препраќа во дискот за да се запише трајно во дискот. Е, се ова може би има недостаток во пракса, затоа што премногу операции на пренос на блокови од дискот во кешот и обратно е релативно спора операција и можно тесно грло во самиот систем. Затоа многу често се применува начинот на deferred update, каде што сите променети ставки од кешот се запишуваат на дискот или од кога ќе заврши трансакцијата, или после одреден број на трансакции. Значи, пакетно, блок по блок, значи се чуваат информации во кешот, што е променето, што не е запишено, и после известно време, се што треба да се запише на дискот, се препраќа од кешот во дискот. Потоа имаме shadow update, значи овдека променетата верзија на податочната ставка не ја пребришува претходната состојба на дискот, туку се запишува во посебна диск локација. Што значи ова? Значи, ако јас од дискот сум прочитал нешто, сум го однел во кешот сум го променил и кога ќе треба да го вратам назад, shadow update-от не го пребришува блокот од дискот од кај што сум прочитал, туку ми генерира нов блок. Ова може би е добро за следење на трагите, што се прави во базата на податоци, меѓутоа од друга страна може да ви троши многу меморија. Затоа, обратно на shadow update-от е in-place update-от, кој што секоја променета верзија на податочниот елемент ја пребришува, односно ја запишува врз истата верзија од хард дискот, односно од кешот која што била прочитана. За трансакцијските дневници кои што претходно ги видовме, генерално видовме дека водат евиденција за тоа која била старата вредност, која била новата вредност, која што биле
при процесот на запишување, односно на write операциите во самите транзакции. Значи, старата вредност ние ќе ја нарекуваме befim или before image, а додека новата вредност после ажурирањето ќе ја нарекуваме after image или afim. Генерално видовме дека во транзакцискиот дневник сите овие состојби, односно сите промени или чекори кои што се случуваат во на ниво на транзакции и нивното временско извршување секвенцијално се запишуваат во транзакцискиот дневник. И еве го отприлика изгледот на транзакцискиот дневник, овдека повторно се користи некоја малку вештачка репрезентација за визуелно да видиме всушност како изгледа транзакцискиот дневник. Значи, транзакцискиот дневник, видовме дека ги чува ID-ата од транзакциите, па која операција од самата транзакција, така да гледате овдека backpay и nextpay ќе ни бидат покажувачи на претходниот и следниот запис во дневникот на ниво на тековна транзакција, така да овдека нулата означува дека од тука транзакцијата Т1 почнува, а nextpay ќе биде првиот ред, тоа е следниот ред тука, тоа е првата операција на запишување од транзакцијата Т1. Потоа, од транзакцијата Т1, следната операција е четворката, значи 1, 2, 3, 4, значи гледате тука, овдека backpay, значи предходната било двојката, па следната ќе биде петка, ова е операција на запишување на податочната ставка Y, befim, ова е старата вредност 50, новата вредност која што се запишала е 100. И така натаму, овдека за секоја транзакција, значи како што ќе се стартува транзакцијата, како се извршуваат операциите во самата транзакција, во зависност од временскиот момент, значи со секое повикување ќе се внесува по еден нов запис, односно нова редица во овој транзакцијски дневник. Меѓутоа, во пракса, во овај транзакцијски дневник, бидејќи се секвенцијално се внесуваат сите овие записи, ова може да биде релативно голем, огромен файл. Па сега, што ќе се случи со системот за обнова или системот за контрола на конкурентноста, доколку секогаш треба овај транзакцијски дневник од почетокот да почнува да се парсира, се до онај момент додека сакаме да видиме што се случувало со базата на податоци. Ова е непрактично во пракса, значи, што ќе се случи кога ќе имаме огромна датотека, значи, ние ќе губиме драгоценно време за да ја процесираме оваа датотека. Па затоа во пракса, во транзакцијските дневници, се воведуваат така наречени контролни точки или чекпоинти. Значи, контролната точка во одреден момент, значи, внесува така наречен маркер, кој што кажува дека до тука било проверено што се случило и како се случило во транзакцијскиот дневник, па од таа контролна точка понатаму кога ќе се случи на пример некој пат на системот не мора од почеток да се парсира самиот транзакцијски дневник, туку може да се отвори последната контролна точка и од тука до крајот да се анализира, значи парцијално само одреден дел од транзакцијскиот дневник. Како оди процесот на земање на контролна точка? Значи, ова оди на некои временски интервали, значи системски се подесува на ниво на база на податоци, значи колкав да биде интервалот на земањето на контролните точки. И сега кога ќе дојде моментот да треба да се запиши контролната точка, значи се одложува извршувањето на сите транзакции привремено и се присилува сите главни меѓумемории од меморијата на дискот да се запишат. Потоа се става во транзакцијскиот дневник запис за контролната точка и со сила се запишува тој запис на дискот и потоа се продолжува со извршување на транзакциите кои што претходно биле привремено одложени. Е сега, во текот на процесот на обнова, значи после овај чекпоинт, некои од транзакциите ќе треба повторно да се извршат, а некои од транзакциите ќе треба да се вратат назад, односно да се поништат. За таа цел во самиот систем на обнова на базите на податоци се водат неколку дополнителни структури
во кој што се сместуваат сите трансакции кои што успешно завршиле, сите трансакции кои што биле, например, активни во моментот на контролната точка и така натаму. Тоа ќе го видиме на неколку примери во продолжение. Меѓутоа, ова што го спомнавме со риду и анду на трансакциите, во пракса, значи повторно ќе кажам, во зависност од типот на распоредот кој што во моментот го имаме за трансакциите, некогаш може да предизвика проблеми. Еден од можните проблеми кои што може да се случат со риду и анду на трансакциите е така наречениот каскаден ролбек проблем. Ако се навратиме на овие три трансакции кои што претходно ги видовме во делот за контрола на конкурентност и за трансакции, значи системскиот дневник кој што таму го разгледувавме беше овај облик. Овдека се повторно, овдека е малку поразличен начин на приказот од тој претходно кој што го видовме пред неколку слайдови. Значи ги имаме трансакциите T1, T2 и T3. Првин почнуваме, значи begin transaction имаме на трансакцијата T3. Па читаме податочната ставка C. Гледате овде K, B, C и D се податочните ставки. Ова им се BFIM, значи before image, 30, 15, 40 и 20 соодветно, а секој after image во соодветната write наредба од трансакциите тука се запишува. Е, за што се случува? Значи се извршуваат трансакциите и во овај временски момент тука настанува пат на системот. Значи ние ако се навратиме наназад, всушност ќе видиме дека нити една од трансакциите не направила комит. Значи сите овие трансакции почнале се извршуваат до негде, меѓутоа нити една од овие трансакции не завршиле. Бидејќи нити една од овие трансакции не завршиле, значи кога настанал падот на системот, значи се ако претпоставиме дека од тука ми е контролната точка, значи од тој момент панатаму или од крајот на назад, ако се враќам, правам ролбек на трансакциите затоа што трансакциите не ми завршили и треба да бидат вратени назад. Е сега што се случува? Значи ова вие, значи системскиот дневник, ова овдека е малку поинаку прикажано, значи на временска оска ги имаме трансакциите T1, T2 и T3. Значи првин почнува трансакцијата T3, па после почнува трансакцијата T2, па почнува трансакцијата T1. Значи, во меѓувреме, делот операциите од T3 и T2 се извршуваат пред да почне трансакцијата T1. И вака, ако го прикажеме, значи, на временската оска ги имаме соодветните трансакции, гледате дека нити една од трансакциите не завршиле, значи, прикажано ни е она што во одреден момент пред падот на системот било завршено од ниво на трансакциите. И сега, ако секоја од овие трансакции, например, прави запишување на меѓу меморијите веднаш на дискот, дел од овие write наредби овдека, веќе запишале нешто од дискот, па во тој случај, ваквите трансакции ќе треба да им се направи und, односно да се вратат промените кои што ги направили. Така да трансакцијата T3, во овај момент кога настанал падот, ќе се направи ролбек на трансакцијата, бидејќи оваа трансакција нешто запишала во податочната ставка B. А трансакцијата T2 прочитала од податочната ставка B, значи и таа веќе има проблем, па сега и таа треба да направи ролбек, сега таа запишала во податочната ставка D, каде што оваа трансакција нешто читала предходно таа податочна ставка, па сега треба и оваа трансакција да се врати. И што може да се случи са базата на податоци кога се опорагува, може да се случи скоро сите трансакции една по друга да се вратат назад и ова е всушност каскадно враќање наназад на сите трансакции, е многу сложено, бара многу време и може да ми го успори и така системот. Затоа ќе разгледаме, значи ќе претпоставиме дека постојат протоколи кои што внимаваат трансакциите да го следат протоколот за да нема каскадно враќање наназад на трансакциите кога ќе настане некој пат на системот. И сега во продолжение ќе се задржиме на процесот на опоравување, односно на
враќање назад на конзистентната состојба на базата на податоци во различни ситуации, значи две различни сценарии ќе разгледаме. Едното ќе биде моментално ажурирање на податоците, а другото ќе биде одложено ажурирање, значи овие се две од можните начини кои што претходно ги видовме како начини на запишување на меѓумемориите во дискот. Значи, кога имаме одложено ажурирање, значи се чека извесен период да завршат неколку трансакции или повеќе трансакции, па сите блокови кои што се наоѓаат во меѓумемориите да се вратат назад во хард дискот и да се запишат на хард дискот. Е сега, ажурирањето на податоците оди на преку следните чекори. Значи, имаме множество на трансакции кои што ги запишуваат нивните промени во трансакцијскиот дневник. До точката на потврдување, односно до чекпоинтот кој што ќе се земи, сите ажурирања се зачувани на дискот. Е сега, после опоравувањето од падот на системот, трансакцијскиот дневник ќе се користи за да се повторат сите трансакции кои што биле активни, односно кои што не завршиле за време на падот на системот. Во опоравувањето со одложено ажурирање нема потреба да се враќаат назад, односно да се прави анду на трансакциите, затоа што оние трансакции кои што, бидејќи во трансакциите немаме after image, односно немаме блокови кои што се запишани назад на дискот пред да се потврди трансакцијата, туку во ваквиот начин на опоравување ќе треба само да се одново да се извршат дел од трансакциите кои што не дозавршиле во онај момент кога имаме пат на системот. Ќе разгледаме две сценарија. Ќе имаме еднокорисничка околина, каде што сето ова се случува на ниво на еден компјутер. Значи имаме трансакциите Т1 и Т2, са бидејќи еднокорисничка околина, нема потреба од преплетување на операциите од трансакциите, односно ќе имаме ситуации да се извршува први едната трансакција, па другата трансакција. Во нашава ситуација, гледате, имаме првин се извршува трансакцијата Т1, па после тоа се извршува трансакцијата Т2. Трансакцијата Т1 се извршува, комитира, таа веќе ги запишува своите, би требало да ги запиши своите промени на хардиско, меѓутоа, бидејќи станува збор за одложено ажурирање, не мора да значи дека веднаш ги има запишано. Па потоа почнува трансакцијата Т2, се извршува до некаде, меѓутоа оваа трансакција не успева да комитира, односно да заврши, настанува пат на системот, па сега кога ќе се прави опоравувањето на системот, значи генерално овде ка трансакцијата Т1 ќе треба реду да се направи уште еднаш, за да се провери дали оваа промена е однесена на дискот или не. Поинтересно е опоравувањето кога имаме повеќе корисничка околина. Значи, овдека знаеме дека трансакциите мора да ги пазат оние ACID свойства кои што ги дефиниравме. И сега, во трансакцијскиот дневник, која ќе се земаат контролните точки, значи, сите трансакции кои што биле зачувани во трансакцијскиот дневник после последната контролна точка која што била земена, мора да се повторат. Еве конкретно ќе видиме на пример што се случува. Имаме 5 трансакции кои што се извршуваат. Т1, Т2, Т3, Т4 и Т5. Значи самиот механизам, односно системот за опоравување на базата на податоци, освен трансакцијскиот дневник, ќе чува и податочни структури кои што ќе се нарекуваат активна табела и комит табела. Во активната табела ќе се чуваат сите активни трансакции, додека во комит табелата ќе се чуваат сите трансакции кои што биле комитирани или потврдени од последниот чекпоинт. Така да во нашава ситуација, значи во комит табелата ќе се чуваат трансакциите Т3 и Т2, затоа што тие трансакции, значи во овој момент Т1 тука кога се земал чекпоинтот, Т1 била комитирана, значи не ја чепкаме, значи таа веќе си завршила работа, меѓутоа Т3 била почната, меѓутоа не завршила, а после чекпоинтот таа комитира и завршува, а Т2
почнува и завршува после, после чекпоинтот. Во активната, во табелата со активни трансакции се, се чува трансакциите Т4 и Т5, затоа што тие трансакции, значи трансакцијата Т4 почнала пред земањето на чекпоинтот, а Т5 почнала после земањето на чекпоинтот, и овие стоат во таа структура со активни трансакции, затоа што тие се уште не се завршени кога системот, системот падна. Значи, во овај временски момент Т2, значи, имаме пат на системот. Значи, Т4 и Т5 не заврши. Значи, тие уште се наоѓаат во табелата на активни трансакција, додека Т3 и Т4 се наоѓаат во табелата на комитирани трансакции. Е сега, во текот на обновата, сите трансакции кои што се наоѓаат во комит табелата, значи, тоа се трансакциите Т2 и Т3, треба уште еднаш, значи повторно да се извршат, а додека сите трансакции кои што се наоѓаат во актив табелата се игнорираат, зошто? Затоа што нити една од овие трансакции, нивните афин не се вратиле назад во базата на, на податоци, така да базата на податоци воопшто не ми е афектирана од овие две трансакции. Меѓутоа треба да проверам дали трансакциите Т2 и Т3 кои што завршиле успешно успеале да ги запишат своите промени во назад во дискот. Значи овдека повторното извршување или риду на трансакцијата нема да направи проблем со податоците, затоа што самите операции на повторно извршување се идемпотентни операции. Што значи тоа? Значи ако јас повторно ја извршам трансакцијата, значи трансакцијата без разлика дали промените ги запишала на диск или не, генерално ќе ги зачува истите вредности на промените. Така да ако веќе биле промените запишани на диск, повторното извршување на трансакцијата само ќе ги потврди, односно нема да направи никакви промени, без разлика дали во трансакцијата имало некои математички операции на зголемување, намалување, каде што би се промениле тие вредности, така да нема да, значи операцијата е идемпотентна. Е сега, што се случува? Другото сценарио е доколку имаме моментално ажурирање. Значи, кај моменталното ажурирање, значи, сите афим автор имиджи од трансакциите веднаш се запишуваат на дискот. И тие се запишуваат дури и пред трансакцијата да комитира, односно да заврши. Ова во пракса може да биде проблем, затоа што ако настане пат на системот додека трансакцијата не е комитирана, ќе треба сега системот за обнова да се враќа наназад, односно сите промени кои што трансакцијата ги направила да ги врати назад, и ова е всушност онај делот каскадниот ролбек кој што претходно го видовме како проблем кој што може да настане. Значи, поради оваа причина, управувачот со процесот на обнова треба да ги откаже сите трансакции во текот на обновата, и ниту една од трансакциите нема потреба да се повторува, односно се прави риду на трансакцијата, затоа што тие кои што комитирале се знае дека си ги запишале соодветните вредности во дискот, односно меѓу мемориите биле вратени во дискот. Повторно ќе видиме две ситуации, значи едно корисничка околина и повеќе корисничка околина. Значи, кај едно корисничка околина, значи, шемите за обнова применуваат анду и исто така и риду операции во текот на обновата, и во секој момент една трансакција ќе се извршува во системот, како што видовме, бидејќи станува збор за едно корисничка околина, и таа ќе биде или во комит табела, или во актив табелата. Е сега, управувачот, која ќе настани пат на системот, значи тој ќе ги откажи сите трансакции кои што се наоѓаат во актив табелата и ќе направи риду на сите трансакции кои што се наоѓаат во комит табелата. Пак ќе кажам, еднокорисничките околини не ни се толку интересни, поинтересни ќе ни бидат повеќе корисничките околини. Значи, овдека повторно, значи, се користат тие контролни точки, затоа што овдека сега ќе треба многу враќање на нас да се направат, која ќе направи падат, па сега тие враќање на назад ќе бидат до
последната контролна точка која што била земена од системот. И пак и овдека, значи во оваа ситуација, значи кога се прави обновата, сите трансакции кои што се наоѓаат во актив табелата, односно тоа се оние трансакции кои што почнале, меѓутоа не комитирале, а настанал пат на системот, и се нормално во овие трансакции може да имаме write операции, така да сите операции на запишување треба да се поништат во обратен редослед по кој што биле запишани во дневникот. Значи сега се тргнува од крајот и се гледа првата или последната write операција, па се чита after имиџот кој бил before имиџот, па сега треба да се врати before вредноста која што била променета, затоа што веднаш се запишуваат промените на дискот, и ова се повторува наназад се додека не се стигни до почетокот на трансакцијата. Сите оние трансакции кои што се наоѓаат во commit табелата треба риду да се направи на таквите на таквите трансакции за да се осигура дали промените се запишани во дискот. Генерално ова може би не мора да се прави, меѓутоа се прави бидејќи кажавме дека се идемпотентни овие операции, нема да направат проблем доколку повторно ги извршиме, меѓутоа ова е заради осигурување дека стварно се запишале промените на дискот. Детали овдека, значи конкретен пример нема да даваме, може да го искористите истиот пример кој што го имавме претходно со табелите актив и комит. И тоа е околу обновата. Пак ќе кажам, во литературата може да видите повеќе детали, меѓутоа за овој предмет е доволно колку да се запознаете со овие термини и механизми од базите на податоци, значи за контрола на конкурентност и обнова, затоа што многу често во пракса се случуваат падови на системот, треба да се контролираат многу корисници кои што пристапуваат до базата на податоци, а сепак поентата е, значи базата на податоци да биде консистентна, односно да имаме интегритет во податоците, за да не се случат некои од тие проблеми кои што на почетокот ги видовме. И на крај да заклучиме за оваа лекција, значи механизмот за контрола на конкурентност ми обезбедува можност и гаранција дека сериабилно ќе се извршуваат трансакциите без разлика дали тие се извршуваат конкурентно или серијски. Значи тука го имаме двофазниот протокол на заклучување кој што ми гарантира трансакциите кои што конкурентно се извршуваат дека нивното извршување ќе биде сериабилно, односно еквивалент на некое серијско извршување на трансакциите. Е сега кај двофазниот протокол настануваат може да настанат застои, па сега самиот механизам за контрола на конкурентноста треба да ги разрешува, да ги открива и да ги разрешува застоите кои што настануваат. Од друга страна, системот за опоравување на базата на податоци, значи видовме претходно и системот за контрола на конкурентноста и за опоравување, во позадина срцето на овие два системи се трансакцијските дневници кои што се водат во базата на податоци и контролните точки кои што се ставаат во овие трансакцијски дневници го олеснуваат начинот, односно механизмот на обнова на базите на податоци, и нормално за обновата ми требаат листи, односно структури во кои што ќе се чуваат сите активни, потврдени или комитирани трансакции, и во зависност од начинот како е имплементирано запишувањето, односно враќањето назад, ќе се користат различни протоколи на обнова на системот.